Во студиото, по 9 часот, се дружиме со доктор Павле Арсовски, генерал-мајор во пензија, музичарот Владимир Василевски Четкар и актерката Емилија Мицевска. Останете со нас до 11 часот. Еве не во студиото, драги мои, назад, јас и Роберт со нашите денешни гости, кои што уште од рано наутро ги најавуваме. На наше огромно задоволство, веднаш до мене од мојата десна страна, Четкар. Не мора име, презиме, само Четкар и се е јасно. Добро утро, добре ни дојде директно од Охрид и тоа не спан, затоа што до 4 утрово си работел со работниците од Америка. Не спан, иначе сум малку поубав пред камерама, и вака сум убав. Секако си убав и ист си со години наназад, тоа коментиравме со господинот Арсовски. Емилија Мицевска, актерка, веднаш до тебе. Емилија, добро утро. Добро утро, добро утро. Добро ве најдов. Како си? Секогаш расположена во Канал 5, секогаш. Така, и добро утро и за доктор Павле Арсовски, генерал-мајор во пензија. Во пензија. Од мај минатата година беше, така? Добро утро и до вас. Одлично студио, одличен ви е концептот, многу гледан. Одлично чувство да се биде тука. Така, со вас се видовме во јуни, ако не се лажам. Така беше. Вчера проверував кога ни беше последното интервју, тоа беше стариот концепт на утринската. Таму малку повеќе зборувавме баш за периодот во пензија, што очекувате, како очекувате, што се случуваше од јуни навака? Многу работи се случија, многу работи, животот е На политичко поле знам, да, влегавте во политиката. Да. Па немаше никаков прекин, да кажем, во динамиката, она темпо на работа во армија, само се пренесе во едно друго поле. Активен сум во политичката партија Движење Знам за наша Македонија и работиме од утро до мрак, негде таму од октомври лани, еве до вчера. И е нешто што ме исполнува, затоа што сметам дека правам добра работа и за себе, и за останатите, и за другите. Значи, еден алтруистички пристап, така да баш ме исполнува работа во тој политички активизм. Добро, ќе видиме како ќе се одвива нели периодов. Да. Допрва доаѓа и кампањата, и изборите и така натаму. Емилија вчера представа, дојде кај нас, па вечер пак представа. Што може вчера да гледаат оние кои што беа во драмскиот театар, а што ќе гледаат денеска? Да, вчера имавме одлична изведба на Чудна случка со куќата во ноќта. Представа на Зоја Бузалковска. Имавме навистина одлично си поминавме и некаде до 12 одговарав на пораки на тие кои што беа вчера дел од публиката. А вечерва ќе ја играме Падот на Масада на Дејан Пројковски по текст на Венко Андоновски. Одлични представи. За тие што не ги гледале им препорачувам да дојдат се додека трае сезонава, нели, и да ги погледнат. Супер, одлична препорака за љубителите нели на театарот. Четкар, кажавме дека до рано наутро работеше. Да. Затоа си и тука овој период дојде од Америка за да спремаш еден нов материјал. Зашто станува збор? Па сега го работам четвртиот студиски албум и е најамбициозен проект до сега кој го имам работено, бидејќи секоја песма е третирана со студиски оркестар. Јас се наоѓам тука како кантавтор и продуцент и аранжер и композитор, не само како вокалист и гитарист. И како и на претходните албуми, меѓутоа сега е еден, да кажам, чекор по-напред и таму ги работам студиските снимања, тука идам нели номадски си работам, тука ги правам аранжманите, во Охрид сум сам со себе, со како дека таму Господ кај што ми дал душа и се чувствувам најмногу инспирација можеби добиваш кога си во својот роден град? Секој дел од животов е посебен и секој патување ти дават инспирација, меѓутоа дома е самиот тој мирис и са пролетва како што е посебно лична и мирисов на езерово и немаш никаква гужва. Толку ми е убаво, кога сум таму не можам да ти опишам. И тоа што го работам со толку искреност го работам што како одам таму некако совршена ми таа комбинација. Баш убаво. Не сум го мириснала Охридското езеро од летоска, така што наскоро се надевам ќе одам за да почувствувам и јас таква пред да процветот алгава да го помирисаш, после лошо. Мириса на ладно.
Охрид е убав, несомнено, Да, но јас најубав. сакам да одам кога е потопло. Сега зимно време еднаш два пати сум била, не можам. Значи најубаво ми е дома под кеме кога е ладно, така да Во Хригени сега го сакат, појде ќе нема никој. така зашто Како нема туристи, туристи. така. А видиш, има многу туристи сега последно време од разни краишта, разни краишта и сите ти го доживуваш градов малце по-интимно, по-инаку. Кај ги видиш овие црквиве, најбитни што се, сите се битни, али Копери в Лептако, сите тие места малце осамени со плановиве, со планиниве, со врвовиве малце со снег, многу е убаво овој период. Нема збор дека е убаво. Гостивар, убав ли е? Гостивар исто така, убав град, прекрасен, само што се почесто, се поретко го гледам сега овој период, него убав град во смисла што има чаршија, една мешана средина. Јас додека живеев во Гостивар, први комши ми беа турци, албанци, едно почитување меѓу сите етнички заедници, дружба, заедно излегуваме, кафиња се пијат и така. Една убава стара чаршија што ме потсеќа на некое минато време. Меѓутоа мислам дека е добар концепт за цела Македонија. Така да живееме, да се почитуваме, да се поддржуваме. И гостиварската чаршија е баш уникатна, бидејќи е, да кажеме, претежно македонци, турци, албанци, сите заедно. Да, со животот не го измисле политичките партии, народот го знае. Народот го знае со векови. Само што го искористува, да го злоупотребува. Ако ви кажам дека дедо ми Никола Николовски, стар во времето, да кажеме, железничар бил, живеел во мало каде што претежно биле албанци, зборел течно и турски и албански. Јас сум го слушал како дете. Значи никој не му наметнувал да учи нешто, едноставно животот едни со други, а не едни покрај други. Ние сега живееме едни покрај други. Живееме, растеме едни покрај други, од градинки, преку школи, факултети. Ама тие стари генерации живееле едни со други и комуницирале на сите јазици што им биле потребни. Секако македонскиот им бил еден, основен, ама сите знаеле се. И никој не ги терал тоа да го прават. Ниту им било проблем? Не им било проблем, апсолутно. Сега се прави некаква подолба, секаква подолба, секој основ. Дали тоа произлегува можеби од политиката? Политиката ги дели луѓето. Обичниот граѓанин во Македонија навистина ги цени основните човекови вредности во комуникација еден со друг, а не прави разлика кој од која етничка заедница е. Меѓутоа политиката ги дели, ги врти едни против други и тоа не е добра работа. Апсолутно. Дали во театарот се спојуваат луѓето, дали преку музиката се спојуваат? Емилија, можеш да ни кажеш и ти. Културата, уметноста на некој начин ги обединува луѓето, нели, без разлика кои се и што се. Каква е атмосферата? Театарот и затоа постои, да контрира на моменталните случувања, да ги коментира, општествените ситуации, да ја подигне свеста, да го натера човекот да размисли. Константно се прават представи дури на овие теми. Јас бев дел од еден проект за минување на Драгана Гунин, баш за војната. Дека со животот меѓу луѓето е навистина најважен. Пред се за здравје. Денот ако го тргнеш во кавга, со негативна енергија, ако избегнуваш некого ради некакви политички, не знам, определувања, сметам дека тоа е лош квалитет на живот и лошо изигран ден. Театарот навистина постои баш поради тие лоши нешта да ги подобри. Така. И нормално е дека политиката е навлезена на секаде. Ние уметниците навистина се бориме против тоа. Сега во ред има некои мои колеги кои што сметаат дека преку политиката би можеле да направат некакви промени, затоа што и на нас уметниците имаме и ние потреба од некаква правда, нели? Меѓутоа некогаш кога тоа не успева, баш поради тие теми и правиме представи. И ги играме со огромно задоволство. Некој ќе не чуе, некој ќе не види, некој ќе сочувствува со нас. Затоа е убава уметноста, театарот, музиката. Тоа е една поинаков универзум, едноставно, и мислам дека е
нешто за кое што луѓето забораваат да го конзумираат се почесто и затоа стануваат многу покрути. Така. Ако зборуваме веќе за култури, религии и така натаму, Четкар дефинитивно видел многу. Тајланд, Јужна Кореја, Америка, каде се не си бил, различни луѓе, различни табиети што велат старите. Може би е клише прашање каде се чувствуваш најубаво. Еве ќе тргнеме Македонија на страна. Америка исто ти е како ти е втор дом. Која друга земја така те направила да се чувствуваш некако свој, да не треба да се правиш нешто што не си добре дојден, луѓето да те примат како свој? Па, јас уште кога заминав на студии 96-та година, секој така и со по природа сум авантурист и патував многу и во Централна Америка, од Гватемала, Белизе, скроз до Панама, Коста Рика, тие делови, Никарагва, значи Јужна Америка, потоа Колумбија, и сегде е интересно, сегде е сегде нешто ќе научиш и секоја култура нешто ќе те научи. И ќе што е заеднички за сите луѓе, што не обединуваат, зборам не само тој дел од Америките, Северна, Јужна, Централна, него и Азија, Југоисточна Азија, Далечен Исток, Кореја, Јапан, Индија, Кина, толку работи кога ќе видиш и кога ќе искусиш, после тоа ставиш на вистински космополит, доколку тоа го доживиш на правилен начин и доколку сватиш дека луѓето, без разлика на различни култури, религии, раси, писма и така натака, сепак има нешто што не обединуваат и то јас како уметник сакав најпоќе да го најдам. То помножество на сите луѓе, кај што сите се чувствуваме комфортно и кај што можеме искрено да комуницираме и сватив дека секаде може да се почувствуваш исто како дома, скоро како дома. Нормално таму нема тие семејството најблиските, ама таа човечка емоција толку може да те направи да се чувствуваш како дома, што ќе сватиш колку е за жалење целава ситуација во светов, кога ќе размислуваме комплетно индивидуалистички, со сопствен интерес, само за себе, или само за својата, да кажам, исто и да размислуваш само за својата нација е добро, меѓутоа ако размислуваш себично, и то не е добро. Ако размислуваш, треба да размислуваме малце на многу поинаков начин и јас мислам дека ги имаме сите услови да размислуваме како луѓе кои се надвор од тие клишеа на војни, на такви катастрофи, хумани, меѓутоа ево уште ги има за жал. Уште ги има, да се надеваме, нели ќе работиме, предпоставувам. Тоа и вашата цел, предпоставувам, и на партијата. Да, дефинитивно сме да направите некакви промени, бидејќи гледаме незадоволство на секаде околу нас. Да ја промениме, да го промениме начинот како се практикува политиката, да прикажеме едно домаќинско, честно и поштено работење, бидејќи во изминативе 3 децении, 3 и нешто, граѓани во Македонија гледаат само дека политиката е извор, односно можност за богатење на одредени елити, грабеж на буџетот, осиромашување на граѓаните. Навистина е време дојдено да го свртиме листот. И мислам дека овие политички елити кои што досега владееа со Македонија, не дека не беа способни да воспостават систем, ред, работа, поредок, него едноставно не им одговараше тоа. Ама Македонија е пред вратите на Европска Унија и ние мораме час поскоро да го свртиме листот и да почнеме да ја практикуваме политиката како нешто што е во служба на граѓаните, на сите граѓани, а не како можност да некоја елита се богати, да добива некакви привилегии и така натаму. Значи, дојдено е време во Македонија дека граѓаните можат да изберат од овој црно, сив свет, да изберат нешто што има боја, има надеж, има верба. И дефинитивно сме одлучни да ја промениме таа слика. Така да ќе видиме, идат кампања, избори, ние ќе ја презентираме нашата програма, ќе се обидеме да ги увериме граѓаните дека сме на вистинскиот пат. Како кампања очекувате? Па, кампањата ќе биде како и секоја друга кампања во Македонија, нема да биде чиста, пред се нема да биде чиста. Видете, ние сме нов политички субјект, ние не можеме да се мериме со веќе воспоставените политички партии во делот на
инфраструктура, во делот на финансии, материјални средства и така натаму, но ќе се бориме со нив со идеи, со енергија, со ентузијазам и со одлучност овие работи да се променат во Македонија еднаш за секогаш. Така да, ќе видиме. Ќе видиме како ќе биде. Роберт, колку и да не сакаме за политика, не можеме да не спомнеме. Нели, но мислам дека после политичко прашање, сега ако имаш уште некој може да поставиш, да ги послужиме да се напијат сокче нашите гости. Јас само со вода ги послужив, но затоа имаме тука и сокчење од нашите пријатели Олимпус. Различен вкус ви дадов на сите. Ви кажав и пред емисија, ако нешто не пиете, слободно сменете, добри сме, побудени сме. Дали овие сокови се природни и дали има додаток на шеќер? А ти ќе доаѓаш кај нас повеќе во емисија, посебно во овој дел. Одлични, природни, ова е од морков, тоа е портокал и тоа е калинка. Калинка, да. Ви рековте дека сакате сок од калинка, Да, никогаш сте имали ретко се- искуство да. да пиете свежо цеден сок од калинка, Ретко никаде се на Брод, наоѓа. кога сте биле. Да, во Турција, да. Така да, ете сме ви ги погодиле вкусовите. Исто знам дека сакате да играте кошарка. О, сакам ја многу работи во животот. Ви Меѓу правам, другото, Ама, кога ни бевте гостин во јуни, го гледав повторно интервјуто вчера, па сакав да направам други прашања, нели, да не се повторуваме бидејќи публиката не следи секој ден. За кошарката ќе проговориме, многу ме интересира дали дома со вашите деца сте биле прав, нели, генерал. Ајде, стоите мирно, ти кажи денеска во школа како и така натаму. Како оди тоа? Имаше разграничување Не, професии? мораше да има разграничување. Да, бевме строги родители, сопругата и јас, строги родители за денешни стандарди, ама ја бев повеќе одсутен од дома. По терени, по работа, војни, кризи, што све немало. Теретот падна на воспитување на децата, пред се на сопругата и навистина сум горд какви деца воспитала дома. Марија е 32-3 години веќе, формирана особа во брак, со внуче, имам внуче Ведран, 2,5 години, он ме радува. Поздрав до сите, Синот ако не Александар гледа. е 27, значи едно добри воспитани деца, извадени на прав пат, работат во приватен сектор, успешни странски компании и навистина сум презадоволен, ама тоа е се заслуга на сопругата. Меѓутоа, околу ова строго или не, да, било строго. Имало ред. Дали се имаше, знаело. ако не ме слушате, ќе савам кај таткови, ќе ви кажа вака и вака. Не знам што било. Не Често знам. мајките знаат така да се послужат со тие зборови. Можда. Сум се обидувал да не бидам дома авторитет, како што сме биле, да кажеме, во војска на работа. Сепак да ги оставиме младиве како карактери, како личности да се изградат. Колку сум успеал, не знам, меѓутоа мислам дека сме успеали, така да. Да. Едно е службата, друго е семејството. имавме една порака пред некој ден од гледачка, вели повикајте некој од актерите, од глумците, глумиците, да не објаснат малку повеќе околу таа синхронизација, околу тие серии кои што Како оди тоа? често ги следиме. Кој глас кај нас или лик од сериите, јас оние кои што ги следат е препознат и в твојот? Па да ви кажам право, синхронизирам во Канал 5 од, дали ќе бидам прецизна, 2013 можеби. Па, Има повеќе да се догоди, да. Може би така. Да. И низ текот на годиниве, многу е интересно дека нормално сега не одат сите луѓе во театар. Има еден дел од луѓето кои што си ги следат редовно сериите и не знам, одам на каса, например, Така. пазарам. Чекај, кажи. Познат ми е гласот. Ти си Джебрие. Да, ти си Джебрие, да, ти си Гјолгун, ти си Периха. И многу интересно. Секогаш сум отворена за луѓето кои што ќе се израдуваат дека ме препознале без разлика дали станува збор од сериите. Сум била, па не знам, во 90% од сериите кои што се давале во Канал 5, на Канал 5. Во моментов сум скоро во сите. Навистина морам да ви кажам дека јас имам едно огромно уживање во синхронизирањето на турските серии, затоа што мојот пристап е навистина професионален. Нормално.
сакам тоа добро да звучи, сакам да звучи пристојно, литературно, да не се заборава нашиот убав мајчин јазик. Така? Се обидувам да биде тоа акцентирано во зависност сега и од мојата проценка и анализата на ликовите кои што се сега не можам, ако е нели морам да внимавам и да направам убава анализа. Многу ликови се, навистина, дури и сега актуелните. Каков лик најмногу сакаш ти лично? Мене секогаш ме кастираат за лошите. Така. Така отсечно, нели? Па не, ама уживам. Првото нешто е затоа што навистина се давам многу ако имам некој лош лик. Поинтересно е лош лик да се глуми, нели Има сега тие добрите повеќе нешта, ваму си добар и си само... си добар. Само си добар и си мил. За мене е секако предизвик да се менувам и моја должност е да имам трансформации. Да. Предизвикот е навистина голем затоа што и јас се откривам. Знаете, јас се откривам. Не можам јас да бидам сега ќе бидам ваква и за секогаш ќе бидам. Значи и да си лош треба да има повеќе верзии на лошото. Да не биде најлошата верзија од лош. Па не, ама не можам сега да бидам исто лоша во една серија и во друга серија. Така, јасно. Ги читам, Различно лоши. дури ги читам, Различно да, лоши. ме кастираат за постари ликови, тука навистина многу се давам, затоа што не сум на мојата возраст. Да. И колку е потешко, толку е поголемо моето задоволство. Поголем предизвик. Ма Па подобро да, искуство и за во да. театар понатаму. Апсолутно, Да. јас, видете, ние како луѓе црпиме од се. Значи и сега во моментов од разговоров некој нешто ќе си Ќе купи. научи, ќе... Да. Во суштина е многу важно човек да биде отворен за нештото, за да можеме да растеме, да бидеме нели подобри верзии во иднина. Ако сакаме да научиме, секогаш ќе научиме од било што. Па дури Од сокот, Од сокот. потокол. ама во Свежо секој оттивен. случај, да, во секој случај многу сум среќна сум што го работам тоа, затоа што се откривам, тоа ми е важно и се обидувам да биде тоа најпрофесионално секогаш, без разлика дали станува збор за една од подобрите или од полошите серии, нели секој како се милува во однос Секој си на има своји публиката. фаворити. Да, Кој станува вкусот, збор да. за сериите. Четкар, можеме чисто да те забележиме на социјалните мрежи. Сакаш да помогнеш околу тоа како луѓето се однесуваат со околината, фрлање ѓубре и така натаму. Често знаеш тоа да го правиш додека пешачиш по крезеро или додека возиш велосипед. Така. Љубител си Да. и на возење велосипед и често знаеш и да се смееш и човек и да не слуша што збориш, кога ќе те види насмеан и ти се смееш. Кои се темите? Заразно. Да, заразно смеење. На темите кои што ги обработуваш барем на социјалните мрежи покрај зачување на средината, кои се другите теми за кои што сакаш да зборуваш? Све што ќе ме допри лично мене и верувам на многу други граѓани генерално, затоа што ако некој вози неодговорно, например, јас возам точак велосипед и многу други сме слушнали за лоши работи се случиле баш ради тоа неодговорно возење и ради отсуство на полицијата таму кај што треба да е. Значи имаме сведоци сме на такви неодговорни луѓе што улица полна со родители, со деца, со било како ќе забрзат нагло манијачки со некој многу примитивен нагон. И јас не можам да останам мирен на такви работи. Морам да или да реагирам, или да кажам, или да направам видео после кога е можело да се деси некоја белја. И тоа иако е смешно, јас зборам за како се представувам како антрополог и зборам за неандерталенсис, за Кромањон, Магнон и такви светски чуда. Ма ти си влијателен си, така што тоа делува. Па јас не знаев дека толку ќе се популарни видеата. И сега секој ден во инбокс ми пише луѓе, молим те постирај видео, јас не можам, мора да сум инспириран, мора да ми текне. Мора да си тоа природно. Ама тоа е одлична комбинација преку хумор да ја подигнеш Скроз. свеста, Најдобро, така да скроз. тоа е затоа е успешно, мислам дека И е природно. Така Така е. е вештачки, тоа од срце го прави. Да, и
и не само за чисте и за детскиве игралишта што се крше, што не се Што не се многу чуваат. елементи од нашиот секојдневен живот така критикувам преку хумор. И не само тоа, и на културно поле од аспект на конзумирање на За забава, музика, за музика, да. турбофолк музиката исто така. Турбофолкот и свеше во склоп на тој кич и да се разбериме, слушнав дека има некои дилеми за кич, дека било вака, било така. Кич е германски збор за ѓубре. Тој е земен од Германија почеток на 20 век, од Англија за критика на лоша копија на уметност. Сега некои покушава да го продава дека кичот бил нешто убаво, кичот не може да е убаво, затоа што кичот е стално копија не може да е никој пат добра како што е оригиналот и затоа е лоша копија и генерално затоа турбофолкот спаѓат во таа бранча, иако е многу денеска, јас сакам да кажам, како последица на све што е лошо од аспект, зборам не дека е све лошо, меѓутоа лошиве работи како инфраструктура, лоши патишта, лош здравствен систем и сите тие работи што не треба да се така, бидејќи тоа се основи за нас да функционираме, така и културава падна на тој ниво, тој систем на вредности се руши и луѓето почнаа по таа линија на помал отпор, се помалку и помалку квалитет да произведуваат. Баре некој козји патеки да стигне побрзо до некој место, да стигне побрзо да купат диплома. Не можеш да станеш ти Аристотел, кој бил Александар дете, му рекол: "Извини, може да ми кажеш некој пат побрзо да научам, па јас сум сепак принц." И рекол: "Принце, за математикава, за физикава, за овие, за филозофијава, сите патишта се исти, дали си бил од прост селенец или софистициран принц, истер патот." И тоа треба да го научиме денеска, ништо не е променато. Ако сакаш да научиш квалитет, ако сакаш да представуваш квалитет, мора да го изодиш тој пат и да научиш. И Браво. тоа е. Браво, колку убаво кажано, секоја чест. Како во политиката? Како, да. Или не? Се што кажа, се е така. Да. Така е навистина. Ке ме исправиш ако грешам. Откако имаше некоја објава конкретно за турбофолк музиката, после неколку дена имаше забрана да не се пушта таква музика во Охрид, нешто се случи после тоа. Што Колку беше? памтам, тоа беше Дали важи уште не знам. То 10, не знам за забраната како што е случено, меѓутоа знам дека 10 години скоро отприлика почна да дојде градов во Правец кај што на ниеден културен човек, пристоен човек не му се допаѓа. Пошто тоа не е место за изживување на тинеџери, за сепак представува некаква имаш културни знаменитости, историски знаменитости, природни реткости на кои ни припаѓа на сите. Да. Не Не на му личи Охрид на или Не му на личи, сите. дефинитивно. Не личи. И тој аспект тие што се сака таква забава, јас не можам никому да забранам, ниту сакам нешто да забранам. Меѓутоа, на такво место кај што треба да превладуваат друг еден пулс, не е долично на градот. И го објавив, имаше голема поддршка, огромна поддршка од сите граѓани, од луѓе, Да, беше многу споделувано по Да. портали од како беше превземено од И социјалните видов дека не сум сам, дека многу луѓе што дошле да се со фамилија, пример, од дали се домашни туристи, дали се од Холандија или било каде, не може да буквално да спие навечер од тинеџери, што се вишок енергија. А дошле да се одморат во Да. На Охрид му личи нешто како Да. Охридското културно лето, Браво. антички театар, Ама и такви во кафана, представи. генерале, кога ќе во кафана кај нас, пример, ако сакаш да слушниш староградска музика, И тоа. за Деспина некоја песма, за Фросина некоја песма, а не Тоа е убаво. 99% српски песми, 99% турски песни, во зависност кој гости дошол, бугарски. Значи, јас разбирам, луѓе музичари, А сакаат нели чест да им направат на гостите и така натаму, На да. секој чест треба да му направиш. На секого чест. Меѓутоа чест се прави со една песма, две песми, три песми, сепак тој дошол да искуси нашава култура македонска. Не можеш да му презентираш турска култура, А доаѓа дошлата од на таму, турнира. да. Нема никаква логика. И за било кој човек, јас мислам и за туристиве, и самиве туристи, каков туриста би бил јас, ако одам негде и барам само македонска цела вечер да ми Зашто ќе си одам во Македонија негде, не И знам. Македонија. Тој аспект. Многу едноставно. Емилија, како размислувате вие на тема? се воодушевувам сега, ја бидејќи тоа, ете, не сум го сретнала тоа видевце во моментов за кое што зборувавте.
се согласувам, не можеме ние да се издигнеме како држава и да бидеме автентични, ако се, не знам, се прикажуваме со нешто што не е наше. Да. Иако не би се изразила од аспект како што е најчесто луѓето велат ние не си го чуваме нашето. Не, него во суштина на вистина ние ниту знаеме историја македонска, ниту ја знаеме музиката. А многумина од тие истите луѓе, например, се на повисоки функции политички, кои што не носат некаде. Каде не носите? Тука сме, нели? Како уметник навистина не би сакала да малку подлабоко во однос на политиките да зборувам и да ги коментирам. Меѓутоа сметам дека да, една море сокол пие, не знам, може да би сакала да ја слушнам некаде во било каква изворна верзија, во било каква изведба од некој, па дури не знам, некоја поп верзија може би сега видете, или джез. Ама навистина се согласувам со нештото, многу ми е криво кога ќе видам млади луѓе кои што навистина би требале да се нахранат со убави нешта, со убава музика, бидејќи јас сум голем љубеник во нашата изворна музика. Како растам се повеќе и повеќе. Навистина е така. И кога патуваме, например, со театар, кога шетаме низ фестивали, не се случило да ни побарате и ја испете ми ја, не знам, Цеца Београд. Ме разбирате, него или него низ дружбите со колегите и со режисерите од другите држави, на луѓето им е мерак да ја слушнат македонско девојче, например. Не знам, јас си ги сакам тие песни, веќе дури на оваа возраст уживам, дури јас си ги потпевнувам понекогаш и ги поздравувам сите македонски музичари кои што се обидуваат да ги вратат тие песни. Сега гледам дека е актуелно нештото и некој една иста песна, да речеме, од повеќе изведувачи, ги поздравувам сите, без разлика што ми се допаѓа, затоа што младите генерации можеби ги пратат нив, а меѓутоа сега и нели некој не ги насочил или некој не им ја пуштал таа музика дома, меѓутоа самите ќе дознаваат баш преку нив, преку тие музичари. Така, баш убаво кажано. Инаку пред да влеземе во студиото, господин Арсовски, со вас поразговаравме за тоа дека не сте класичен генерал. Зошто го велам ова? Ќе прочитам за да не сгрешам нешто. Бидејќи се занимавате со спорт, голем љубител на ликовната и драмска уметност, како и на операта и балетот. Ја проучувате војната историја, класичната литература, хералдиката и хорологијата. Ајде малку повеќе околу ова. Ова го говоревме минатиот пат, но ја бев многу среќен кога слушнав кои се соговорници, бидејќи навистина сум и јас и съпругата сме големи љубители на драмската уметност, на операта и балетот. Сега како идат годиниве, некако повеќе нека и опера и балет, ама и во драмски сме редовни. Па сега бидејќи сте во пензија, можеби имате повеќе време. Да, и во МНТ. Но исто така и на музиката. Значи, големи фанови сме на Четкар, и јас, и съпругата, и децата, и внукот дури. Од лани есента со A New Day ми е омилена песна. Па има, не знам, тоа е, навистина имам широк спектар на интересирање и горе-долу наоѓа време за се. И со хералдиката, со едни добри луѓе во Македонското хералдичко дружение, работиме на грбови, знамиња. Успеавме тоа да го примениме и во армијата, и во клубот на генерали. Проучуваме грбови. Тоа е она што е традиција, што е нешто што можеби кај нас и го има, стариот македонски грб. Го најдов во манастир во Фојница, при едно патување со Хрватската генералска школа, беше прв грб која слушнаа дека има некој од Македонија, а рече ние го имаме вашиот земски грб, прв е. И после почнуваат Бугарија, Славонија, Словенија и така натаму. Тоа е исто интересно нешто, ама некако од најмлади години, уште од Загреб, имав допир со да кажеме, таа култура, со таа музика, тој New Wave во Југославија. Имав прилика да во Загреб 82-3 бидам присутен кога се јавува групи како Азра, Филм, Психомодопоп, па доаѓа од Белград групиве сите.
И така некако низ години останав голем фан на рокот. И како што идеа годиниве, некако повеќе се и класичната музика ме привлекува, операта. Не знам, тоа е нешто што е веројатно дел од мене. Јас сум веројатно човек составен од повеќе делови. Имаше еден познат генерал, викаше човек составен од повеќе делови. Но нетипичен за овие простори. Ова што го кажуваше и Четкар и што го кажуваше и почитуваната, дека нетипично е да почитувате некои вредности кои сега во моментот веќе не се вредности, односно вредности е нешто друго. А ние навистина како држава, ние како историчар можам да кажам дека Македонија е не само да е лулка на цивилизацијата. И навистина била. Ние имаме толку многу историја, толку многу култура. Во нашиот фолклор има се. И пишан, и испеан дел. Ние имаме веројатно повеќе историја и култура колку што можеме да поднесеме. Како релативно мало броен народ. Баш така. Премногу. И затоа ќе видите во соседниве земји се пеат наши песни. Нашиот фолклор можете да го видите во соседниве земји, затоа што има повеќе, има и за сите. Македонија била таква држава, не била себична држава. Низ илјадниците години она давала. И сите користеле од неа. Да. И Александар бил веројатно првата поп икона, меѓутоа и првиот космополит. Човек кој што обединувал, кој што ја ширел цивилизацијата на исток. Така да ние имаме повеќе историја, култура, колку што можеме да поднесеме, а имаме и задавање за сите други. Чудесна земја. Да, ќе се надоврзавме. Многу убаво кажано, да. Имаме пауза. Ќе говориме и понатаму и на новие теми. Во вториот дел ќе ги погледнеме фотографиите кои што ни ги испративте. Баш имаме фотографија од вас, сопругата и Четкар, кога сте били на неговиот настав. SMS-ка беше, да. прекрасен, Ете така, прекрасен. но најпрво додиме со реклами, па се враќаме назад во студио.